Големи населени места и цели населби, Штипски Исар со денови ги држи без вода, обвини на пресконференција ВМРО-ДПМНЕ. Сите сме сведоци на секојдневните немили сцени на пукната водоводна цевка и наместо експресна реакција на претпријатието, проблемот се решава со денови на сметка на бесните жители. На граѓаните од нашиот град честопати им се случува да немаат вода цел ден или по неколку дена едно по друго, а така создава проблем како за домаќинствата, така и за компаниите. Дури и кога има вода за пиење, граѓаните негодуваат за видливо нечистата вода, која е несоодветна за хигиенските потреби, а најмалку за пиење. Очигледно во изминатиов период јавното претпријатие Исар намали не само со квалитетот, туку и квантитетот на водата за пиење, што е непропорционално со сметките кои ги доставува до граѓаните. Како во изминатите 11 години, така и сега, ВМРО повторно ја лаже јавноста. Штип пие најчиста вода во државата, а дефектите се сервисираат во најкраток можен рок, возвратија од Исар преку писмено соопштение. Исар во текот на 2018 година во Центарот за јавно здравје Штип изврши 376 анализи на водата за пиење од градската водоводна мрежа и сите се хемиски и бактериолошки исправни и во целост одговараат на Правилникот за безбедност на вода за пиење. Граѓаните на општина Штип пијат здрава и безбедна вода. За злонамерно ширење на непотврдени информации и клевети кои можат да предизвикаат страв и паника меѓу граѓаните, ќе бидеме принудени да преземеме соодветни дејствија пред надлежните институции. Што се однесува до дефектите, секој дефект или приклучување на реконструирана водоводна линија се санира во најкраток можен временски период. Во насока на намалување на бројот на дефектите, Исар во текот на 2018 година изврши изградба на нови и реконструкција на постојни водоводни линии во должина од 2930 метри и канализациони линии во должина од 1624 метри, со вкупна инвестициона вредност од околу 30 милиони денари. Стои во реакцијата од Исар.